За одржување на забрзан метаболизам, нутриционистите препорачуваат секојдневно вклучување на одредени намирници во исхраната. Киноата и слаткиот компир се богати со сложени јаглехидрати и растителни влакна, кои обезбедуваат континуирано ослободување на енергија и поддржуваат метаболичката функција. Јајцата се одличен извор на протеини, кои бараат повеќе енергија за варење, што значи дека телото согорува повеќе калории. Тие исто така помагаат да се одржи чувството на ситост, спречувајќи прејадување во текот на денот. Консумирањето на овошје богато со витамин С, како што се портокали, јагоди и лимони, може да го забрза метаболизмот и да го зајакне имунитетот. Дополнително, чили пиперчињата содржат капсаицин, кој може да го зголеми согорувањето на калории. Јаткастите плодови, како бадемите и оревите, се богати со здрави масти, протеини и растителни влакна, кои го поддржуваат метаболизмот и помагаат во одржување на здрава тежина. Зелената боранија потпечена со кашкавал и павлака станува сѐ попопуларна на социјалните мрежи како брз, вкусен и здрав оброк за целото семејство. Комбинацијата од свежа боранија, рендан кашкавал и павлака создава кремаста текстура и ароматичен вкус кој освојува на прва. За подготовка се потребни само неколку основни состојки и 20 минути печење во рерна. Покрај одличниот вкус, боранијата е и нутритивно вредна, богата со витамини, минерали и растителни влакна. Рецептот веќе се споделува во голем број групи за здрава храна и домашни рецепти.